Ми должите 1 денар за изнесените невистини и јавно извинување. Очекувам да покажете колку ги почитувате судските одлуки и законот. Кога некого ќе навредите, нормално и тоа е домаќинско воспитување и да се извините. Ако после оваа пресконференција нема извинување од страна на ВМРО ДПМН и нивниот председател на Општинскиот комитет, за последните обвинувања ќе мора да се видиме повторно на суд, за да се утврди вистината. Ниту сум молчен, нити ќе молчам. Нема да дозволам никој да манипулира со овој град. За прв пат по многу години Куманово е деблокирана општина, а кумановчани се свои на својата. Имаме стабилна општина која што работи на реален раст и развој на општината. Решавање на децениските комунални проблеми во сите сфери. Во последните 3 години општина Куманово успешно се справува со менаџирањето на отпадот. Дел сме од проектот за затворање на депонијата во Пчиња. Истата таа депонија која што во минатото беше континуирано опожарувана, а во последните години нема такви проблеми. Добивме возила, ги преуредивме постоечките возила и се обидуваме да направиме поквалитетен износ на отпадот од градот, а воедно работиме и на проект за изградба на претоварна станица за отпад, каде што истиот тој отпад ќе се трансферира во фабриката, која што е составен дел во планот за изградба на проектот со Европската Унија и регионално решавање на депониите во источниот и североисточниот регион. Во да бидеме реални и во сегментот на гасификацијата. Куманово е една од двете општини во државата која што има и имплементира гасификација. За разлика од вас, од ДПМН, кои што на оваа поле не направивте ништо. Ние со сопствени граѓански средства успеаваме да изградиме гасификациона мрежа и сопствена инфраструктура во сопственост на граѓаните на општина Куманово од повеќе од 20 километри. Дополнително изработиме план за гасификација на 70 километри во градот. Со години наназад оваа предпријатие тонеше во финансиски проблеми. Сега состојбата е поинаква. Стабилно на сопствени нозе, со помош на општината, советот и градоначалникот со сопствени средства и средства на граѓаните имплементира нови проекти. Најголем дел од јавните институции, објекти, училиштата, детските градинки и останати јавни објекти на територија на градот и градското подрачје се веќе гасифицирани. Со тоа даваме придонес за намалување на загадувањето во градот. Што се однесува до градската болница, работата на општина Куманово е завршена и ние доставивме газ до болницата и изградиме комплетно нова мрежа за напојување. Сега нарете Министерството за здравство да го доврши проектот за промена на котларата и конечно овој објект да биде приклучен на газ. Во следниот период ќе следуваат имплементација на проекти за гасификација на Домот на културата во Куманово и други јавни објекти, зградата на МВР и воедно театарот во Куманово. И нема да застанеме тука. А ваквите пресконференции апсолутно нема да не обесхрабрат, туку се дополнителен потик за нас и за мене и за граѓаните на општина Куманово. Мојот тим да продолжиме посветено и упорно да работиме за нашиот град. Ниту вие од ВМРО ДПМН, ниту пак било кој друг, особено оние кои што не посакуваат овој град да напредува, расте и да се развива, нема да не поколојбате да продолжиме на патот кој што го трасиравме, да работиме посветено, транспарентно и одговорно со граѓанските средства во рамки на сопствените можности да го градиме и развиваме Куманово во едно урбано место на живење со еден европски лик. На тоа поле отпочнаме по децении застој и со изработка на новиот генерален урбанистички план.
Тоа го работиме во соработка со Министерството за транспорт и врски. Верувам дека во иднина ќе се отворат голем број на потенцијални финансиски фондови кои што ќе можеме да ги искористиме и да ги имплементираме сите оние проекти кои што ги сработиме во новоформираното јавно предпријатие за просторно и урбанистичко планирање со цел да ги намалиме комуналните проблеми. Ние продолжуваме. Во последните 2 месеци изградиме повеќе и обновивме повеќе од 8 километри инфраструктура во селските средини. Средини кои што беа заборавени со време. Граѓаните се свесни на тоа. И на крајот на краиштата, граѓаните го даваат последното свое мислење конечно, а не политичкиот субјект кој што вие го представувате. Затоа, онаа што го работевме во изминатите 3 години, ќе продолжиме да го работиме и понатаму до крајот на оваа година, а верувам дека следните 4 години ќе бидеме уште поуспешни, бидејќи сме убедени дека заедно можеме многу повеќе да реализираме за нашиот град, за наши кумановчани и за нашата држава.